По трет пат Обштина Виница спроведе полагање за добивање автотакси сертификат. На територијата на Обштината има 9 лиценцирани автотакси превозници, а од 2015-та наваму се издадени 38 вакви сертификати. Полагањето за добивање на сертификат за автотакси возач е согласно членот 5 од Закон за превоз во патниот сообраќај, како и членот 2 од Правилникот за постапката и програмата за полагање на испит за добивање на сертификат за автотакси возач. Значи, секој автотакси возач кој се занимава со такси превоз задолжително мора да поседува сертификат за автотакси возач. За да може еден кандидат да полага за сертификат за автотакси возач, необходно е истиот да работи како автотакси возач во соодветна компанија која се занимава со овој вид на превоз. За издадените уверенија, Обштината води регистар за положени испити за автотакси возач. Сертификатот за автотакси возач е документ кој задолжително мора да го има во возилото и доколку овластениот општински инспектор при вршење инспекциски надзор утврди дека возачот не поседува ваков сертификат, ќе поднесе предлог до градоначалникот на Обштината да донесе решение за трајно одземање на изводот од лиценцата за вршење на автотакси превоз на за возилото со кое е сторен прекршокот.